Днеска ги снимаме влог, повторно некако јас пазарам, тука ми е новчаникот. И сега ќе идеме до кам да купам крем. Крем што ќе дуга? Крем. Крем, кисела вода. И оваречиво и печиво. Допред некоја секунда врнеше. И се врне не викам, али... Пак, некоја стабилизација. И си носа маска, бидеќи не кем да фатам корона. Што ако фатам корона, ќе имам интересно. А дај Боже да, да не сме фатни корона. А ми сме увек ще ли све с улице умерцен звенц, на-на-на-на-на-на. Сега ќе имам да сме зареми и гледате, значи, 5 сад, не, 4 сад доја. А ше најако луѓа уште сега на пазар. Кога нема загуба, не си... Нито време, да си ни ништо. Се сме пред. И сега ќе видиме да купиме крем. Белбата ќе ја... Аш не. Добро. Печено. Треба се. Дачка да фашам, каде тој крем што се продава? Кој крем? Тој е нешто било 60 дена. Каков крем за? За мачкање, да. Таму на почетокот се кремови. Малите тегли? Теглички имаш, мали да. И пластика. А кој начин? Пластиката е околу 50 денари. А теглите на секој производ. Добре, фала ви. Фала. Најме дрика тоа што ни треба. Ки си го закачев. Ова не овес. Така да. Газ. Е, сега баки обалки овесни дадичката и гледат фантиш. Колко ти не ова? Не, не. Извинете, кажете се тия малите кремовите са пластика? Доле. А, да, да. Ова ли са? Да, најдавме, еве. Крем Гаја, еве го. Сега не треба, што не хоќе? Печива. Ако на нема баки? Ваку. Тоа најдам, а пециво каде можам да најдам? Шта? Пециво. Пециво од другава страна на фрижидер. Окей. Што полиш ти, кринь, че се ли ходи на мит? Аш да се? Не, мит, не ваку пециво. Пошто не стук. Ай, ти кьорзм, шо не гнал? Пашах за пециво. Ајде. Цело покање кулу. Окей. Ова мислам да га долу. Ах, мислам да преки кило ми кисела вода, ако не ги еби.
Vaggiam tako da pogleda. Gašam fjer. Ja, fotka. Ma kako bebe da mi dade? Pa gdje si kijem? Vidite si kako može pisati. Evo, poljete. Samo... Dobro. Дойди, Доня. Тоа што ни требаше, испазахме. Крем и... крем и прахови за запетило. Да. Испазахме тоа што ни треба, сега идеме по кисела вода. Ти ме сгази, бе, бе, брат. Како ја лаган сум по шушкоца, под мене што носам кратки, ми се шикам, ако настинам да сме жизера ги бива. Ја си ритко динамит, се што влаши ти е гринч. Колко сакам кога ме дува вете, значи однака, а, хубава ми е. А ми сме обещали све, с улице умертен, звездна руци, ролик пред нас. Мама, извини, молим те, извини, мамо. WTF? На мене ми е пишачки, она си поминува. Сега колко от луги ме гледаш, като си влога, мали, гали ми е, брат. А, още да бе, не ги бил. Морам да кютам, бидеќи ако некој ме фати, не. Уште еднаш некој ме поле на криба има да го задавам. Еве јас што ви кажам, има да го задавам бурас. Нога е кафто. Е, готово, кога ставя ги ми една малка кога, майму ми е. Ладно е, стой. Всеки ви знае вие, што ви свика чентовска будала. Зината имам да го сочим цел бухер, като го сочим цел бухер, но не ми е. Ма шта е, брате, кога справя мафияш? Што е работа, бата? Значи, това е това. Че новата фора, това е това. Творю се алигатори, матори. Како е било пре, и зови кишу да ми пјушти. Светло ме гон је сен, јер је се ми у души. 1, 3, 1, 2. Ma bilo je to davno, kad smo bili mali. Kad izađemo napolje, miriše ceo kraj. Aj se gledam, flex na maksija, čao, moram da preknem za lovinju, pošto počinam upload vrne. Ćao.